Со освоени три златни, три сребрени и три бронзени медали се вратија каратистите на клубот Љуботен од Тетово од меѓународниот меморијален турнир Грдановски Никола Нике 2018, кој викендов се одржа во Скопје. Карате клубот Љуботен во сабота на 13 октомври во Скопје во салата Автокоманда наступи на меморијален карате турнир Нике Гроздановски. Љуботен освои девет медали, три златни, три сребрени и три бронзени медали. Јас се гордеем на маливе дечиња, пошто најмалото има 5 години, најголемиот 16, да речеме. Добар турнир, 400 натпреварувачи од балканските земји. Значи, ова е почетокот на есенскиот дел на карате клубот Љуботен, жетва на медали, значи ние во континуитет 46 години сме во системот на натпревари широм Европа. Драго ми е сега, им честитам, не очекува во сабота друг карате турнир во Тетово Опен, наступуваме со сите сили. Традиционалното учество на карате клубот Љуботен на меѓународниот меморијален турнир Грдановски Никола Нике 2018 и овој пат помина со забележителен успех. Покрај освоените поединечни девет медали, женскиот ката тим се пласираше на третото место. Јас сум Лука Бојовски, имам 14 години. На меѓународниот турнир што се одржа во Скопје, освоив златен медал во борби. Исто така сакам да кажам дека сум задоволен од прикажаната борба што ја прикажа на турнирот и дека целиот труд и тренинг што го вложив претходниот месец се исплати со златен медал. Јас сум Марко Пандиловски, имам 10 години, тренирам во карате клубот Љуботен веќе 2 години. На натпреварот во Скопје освоив второ место, сребрена медаља во борба поединечна. Јас сум Златевски Борис. Што освои ти, Борис, во Скопје? Златна медаља. Борјан Илиевски. Што освои ти во Скопје? Златна медаља. Мајкл Идаевски. И освоив друго место и многу сум задоволен што се исплати тренингот од вчера. Јас сум Марко Џорски, освоив трето место. Јас се викам Теодора Димитријаска, имам 8 години. Освоив две медали, една бронзена, една златна. Јас сум Андријана Крстеска, освоив две медали, бронзена и сребрена. Јас сум Леонтина Деревска и добив две медали, сребрена и бронзена. На годинешниот меѓународен меморијален турнир Грдановски Никола Нике викендов во Скопје учествуваа 400 каратисти од неколку балкански земји.